Младите во Македонија на 18 годишна возраст не се финансиско стабилни. Има многу фактори кои што влијаат на кои што не спречуваат да живееме сами. Во еден период од животот да започнеме сами да се грижиме за себе на некој начин и мислам дека што порано тоа подобро за самите нас. Е многу тешко да се осамостоиш на 18 години, токму поради фактот дека се уште сме во средно. Според најновите податоци на Евростат, 82% од младите во Северна Македонија на возраст од 18 до 34 години живеат со родителите. Во последните 20 години оваа бројка ниту еднаш не се намалила под 80%. Мислам дека пожелно е младите да започнат со самостоен живот после завршување на средното училиште, затоа што сега сепак зависи од ситуацијата во семејството, моменталната ситуација во семејството на поединецот и колку тој психички е спремен на таков чекор или не. Но мислам дека има доста предности тој самостоен живот, затоа што прво се учиме на независност, што е многу важно и секоја држава има потреба од независни генерации за нели да затоа што тие мислам сметам дека можат повеќе да просперираат на некој начин во општеството. Исто така учиме како сами да менаџираме со времето и буџетот и добиваме поголема приватност, повеќе слобода. Е сега важно е да се напомене дека државата мора според мене повеќе да се заангажира за младите затоа што во споредба со другите поголеми европски земји, каде што државите им овозможуваат на младите да паралелно со студиите им овозможуваат скратено работно време, што најчесто не е случај тука кај нас. Мислам дека прво е многу битно тоа да се овозможи за државата колку толку да ги финансира младите за тие да можат да се осамостат. Добра опција е нели живењето со цимер или цимерка, затоа што на тој начин имаме поделба на трошоците, така што. Иако звучи како многу добра идеја живот осамостен по 18 години, сепак има многу фактори кои што влијаат на кои што не спречуваат да живееме сами. Најголем сепак според мене е финансискиот аспект, бидејќи личност на 18 години не може да најде доволно стабилна работа која што ќе му овозможи живот и да ги со таа плата која што ќе ја добива од работата да ги подмери сите трошоци како кирија, храна и се што доаѓа со живењето самостено. Па затоа сметам дека треба да се најде некоја средина, но до тогаш треба да остане со родителите, бидејќи сепак нема да им предизвика и нив трошок да плаќаат повеќе кирија и да трошат повеќе средства на тој живот на собственото дете. Она што и ние го мислиме како помали, односно што од пораните години сметаме дека полнолетството е некоја сигнификантна промена, односно некаков феномен и дека кога ќе наполниме 18 години на истиот ден животот ќе ни се смени. Меѓутоа, кога ќе дојдеме на оваа возраст и кога полнолетството е само неколку месеци пред нас, разбираме дека всушност не е така и дека сите работи остануваат исти, ништо не се менува, што значи дека не се менува ни односот со нашите родители. Ние се уште сме зависни од нив, освен и финансискиот дел, затоа што е битно да се напомене дека многу мал процент од на 17 и 18 годишни млади, па и по возрастни работат, да кажеме кога се во средно училиште. Други работи кои што се битни и од кои што сме зависни од родителите се и секојдневните обврски. Може би звучи банално, меѓутоа на некој начин сме зависни од нив и за готвење, за домашни обврски, така што не е се толку едноставно и толку лесно како што звучи и покрај тоа во секојдневниот живот ни треба помош од родителите. Во право си од дека зависни сме од тој аспект за домашните обврски од нашите родители, но кога е подобро време сами да започнеме да се самостојуваме во таа област, ако не е по завршувањето на средно училиште, мислам сепак треба да во еден период од животот да започнеме сами да се грижиме за себе на некој начин и мислам дека што порано тоа подобро за самите нас, затоа што тоа има повеќе предности понатаму во професионалниот живот пред се. Како што кажа Дора, проблемите што ги наброја се готвење, перење, пеглање. Јас можам да се осамостојам и на
14 години на 15 години да научам да пиглам и да пирам и да готвам. Тоа мислам дека не доаѓа со иселување, аз можам да се осамостојам и дома без да се оцелам на 18 години. Од аспект на тоа што јас со моите 18 години си уште сум во средно образование и јас не можам да го променам текот на наставата, така да морам да се прикладам кон наставата. А со факултетот е малку поразлично, бидејќи го знаеме распоредот и некои денови не сме на факултет и слично. И затоа можеме да координираме работа и да си го планираме времето според тоа, а веќе вака со средното многу опции ни се скратуваат за можно за работно време и затоа тоа како што кажав се многу ќе смета на нашите финанси, кои што ќе ни овозможат понатаму да водиме самостоен живот. Ама смета ми дека и за време на факултет ти не можеш да си дозволиш паралелно да идеш на редовна настава и да доволно се посетиш на факултетот и да идеш на работа која што ќе ти овозможува ти да платиш кирија и да се овозможуваш се што ќе ти биде потребно за да живееш сам. Знам дека како многу рана возраста, и 18 и 20 години, да, не знам да живееш. Толку е подобро од 18, бидејќи како да, што кажав е, нели на 18 години си уште некој од нас во средно и средното има нели фиксан термин кога се оди настава, кога почнува и се тоа, со факултет би можело да биде малку повеќе прикладно, ама после факултет би било идеално. Да, идеално, точно. Мислам дека тоа што е главно за да се донесе одлука дали би било после средно или после факултет во ситуацијава, се всушност приоритетите. Секој си ги гради своите приоритети и може некој на 14, 15 или 16 години да има посериозни приоритети во неговиот живот. А меѓутоа се зборува воглавно дека младите на 18 години имаат некои порастаретени, полабави да кажам приоритети и се свртуваат повеќе кон себе си отколку лична на доградба би кажала, повеќе отколку да се осамостојуваат да живеат одделено од родителите. Меѓутоа тоа не значи дека тоа нема да се смени на 20 години, така што на нив е оставено да одлучат дали тоа би било на 18 или 20 години. 18 години сите кога ги се помислиме како мали, мислиме дека лао со зреваме на 18, але со 18 мислам дека не ни доаѓа зрелоста. Не знам дали на 20 години или на 21 јас ќе бидам се уште спремна да живеам сама. Доколку ја споредиме Македонија со поголемите европски земји, таму има повеќе услови за самостоен живот затоа што самата држава ти нуди не знам, скратено работно време паралелно со студиите во областа во која студираш. Тука е многу помал потесен изборот на професијата што би можел да ја работиш ти паралелно со студиите и затоа е многу потешко самостојувањето во условиве во кои живееме ние. Кога се оцелиш, пак мајка ти и татко ти ќе ти даваат пари? Да, и пак им бидеш уште поголем терет, бидејќи вака ако плаќаат кирија само за станот во кој што живеете вие како семејство, сега ако се оцелиш и ако ти треба тебе пари на кирија, за кирија, повторно пак ќе даваат дупло повеќе од тоа што давале за додека си живеел со нив. Мислам дека губи смислата кога родителите пак те финансираат ако се оцелиш, дека како чинот на оцелување бара од тебе да бидеш позрел и поодговорен човек. За мајка ти и татко ти пак те финансираат, како ја губи целата поента и селувањето. Технички пак се како со родителите да живееш, само што не живеете во еден стан, туку во два посебно и ти пак доаѓаш на ручак секоја недела таму. Јас би го сменила ставот од аспект на тоа што гледам на какви се условите за живење тука. Почнав да зборувам дека, мислам, почнав со споредбата на нашата земја со другите поразвиени европски земји и мислам дека и треба да се задржиме на ситуацијата тука кај нас, а реално гледано во условите во кои ние живееме нема доволни услови за самостоен живот и сепак го заборави фактот дека на 18 години започнав со својот аргумент така што гледав на тие 18 години како завршување на средно училиште и почеток со студии. Ама фактот е дека кај нас со 18 години има деца што се уште се во трета година средно. Тоа што тоа менува многу. Би го сменила својот став, доколку државата повеќе почна да се грижи за самостојниот живот на младите по нивната 18-та година, но сепак, додека тоа не е овозможено, би останала на истиот став од претходно. Она што, како што веќе напоминав, ми игра огромна улога е менталитетот на нашата држава, на нашите луѓе, во споредба со менталитетот на луѓето од позападните земји.
А така што јас сепак тврсто стојам на својот став поради менталитетот кој што го наоѓаме тука и поради мислењата на луѓето кои што можеме да ги сретнеме. И тоа е дека е многу тешко да се осамостоиш на 18 години, токму поради фактот дека се уште сме во средно, токму поради фактот дека многу мал процент од младите работат на оваа возраст, покрај делот од денот кој што го поминуваат на училиште. И секако на крај уште еднаш би ги напоменала приоритетите, кои што за нас се многу поразлични, да ние може сакаме да имаме некаков просперитет во академска смисла и во нашиот академски живот, меѓутоа тоа не значи дека ние многу повеќе ќе се посветиме да се осамостоиме, да живееме сами. Нашиот живот кој што го имаме на училиште е многу поразличен, затоа што би посветиле многу повеќе време на тоа, отколку што би посветиле време да гледаме, да некако да се осамостоиме, да си плаќаме сметки, да работиме и слично. Јас се останувам на својот став, а тоа е дека младите во Македонија на 18 годишна возраст не се финансиско стабилни и не може да живеат сами. 7 од 10 млади би почнале да живеат самостојно по 18-та година, но најмалку под два услова – работа и минимална финансиска стабилност.